Засега не се размислува за воведување на полициски час ниту викенд карантин, вели министерот за здравство Венко Филипче. И покрај објавите во дел од медиумите дека неделава членовите на комисијата за заразни болести ќе разговарале за ограничување на движењето во ноќните часови од 21 до 5 часот наутро. Министерот на стафот и состојбата со коронавирусот се следи, а мерките кои владата ги донесе очекувал да дадат резултат. Засега сметаме дека овие мерки се сосем доволни и еве ова дополнителна рестрикција во смисла на забрана за групирање и дека уследниот период ако се почитува ќе даде соодветни резултати. Но граѓаните исплашени. Преку социјалните мрежи секојдневно апелираа до надлежните час поскоро да се воведе полициски час, со цел вирусот да се стави под контрола. Згора на ова границите се отворени за влез на странски државјани без PCR тестирање. Дополнително, Косово викендов воведува долг карантин, што ќе предизвика голем број на косовски граѓани на работните денови да ги минат кај роднини и пријатели во Македонија. Ова пак отвора друг проблем, опасност вирусот да се внесе однадвор, а бројот на новозаразени да се дуплира. Од денеска на сила е и нова антикорона мерка, забрана за групирање на повеќе од 4 лица на јавен простор, која ќе важи за целиот ден. Мерката имала за цел да го ограничи групирањето во градските паркови каде традиционално се собирале големи групи на млади луѓе, велат надлежните, но таа немало да важи за зелените пазари и за јавниот превоз, каде веќе имало протоколи за работа. Алармантна е и состојбата низ болниците ширум Македонија. Капацитетите се речиси преполни, а пациентите кои се лекуваат дома помош бараат преку социјалните мрежи. Министерот пак вели, голем дел од апелите за лекување не биле вистинити. Апелите за помош кои што ги гледаме и ние на мрежите во апсолутно секој случај директно ги комуницираме за да видиме за што станува збор. И не секогаш се вистина. И комуницираме луѓето, прашуваме каде имале проблем, каде се сместиле многу луѓе на своја рака одат и се лекуваат во приватните болници. Еве и сега додека зборуваме има слободни болнички кревети. Во сите интерни клиники кои што се целосно мобилизирани, кадарот, капацитетот ослободен да лекуваат пациенти со ковид. Од вчера, земјава чиј здравствен систем е речиси пред колапс даде зелено светло за лекување на српски и албански државјани во домашните болници на товар на државниот буџет. Мерката треба да важи и за македонските граѓани кои ќе побараат лекарска помош во Србија или во Албанија.